Додека во метрополата владее фудбалска еуфорија, на терен со денови горат пожари. Активни пожари има сѐ уште во околината на Македонски Брод. Од Дирекцијата за заштита и спасување велат дека во гаснењето на пожарите се вклучени трите противпожарни авиони, но дека нема доволно пилоти кои ќе ги возат. Директорот на дирекцијата Шабан Салиу најави дека ќе побара од владата да објави оглас за пилоти. Ер-тракторите, во моментот имаме тројца пилоти на Дирекцијата за заштита и спасување, техничари, координатори и еден инженер. Значи, ние во претходниот период побаравме да направиме оглас за пилоти. Тоа е еден тежок процес. Треба пилоти, искусни пилоти со голем налет. Мислам дека беше 600 кога ги примавме или 800 часови да имаат искуство. И оваа година, сега веднаш после ова, ќе побараме од Владата на Република Македонија да распиши оглас за нови пилоти, четири или пет. Имавме координации во текот на оваа година и минатата година, побарувавме пилоти, меѓутоа тешко се наоѓаат. Активни пожари сѐ уште има во Македонија. Сѐ уште гори во околината на Македонски Брод, во селото Волче и подножјето на Сува гора. Пожари има и во Велешкиот регион, во Скопско гори кај Никиштани и Грачани. Во околината на Прилеп пожари има кај местноста Дрен Смолари и огнената стихија се движи кон Тиквешијата. Активни пожари има и во околината на Тетово, во селото Туденце. На терен се ангажирани екипите на противпожарните бригади, мештани вработени во Македонски шуми. Дел од пожарите се гаснат со хеликоптери на армијата.